Дали наповидок е нов скандал за евентуален предизборен подкуп на гласачи од страна на СДСМ во Прилеп. Синоќа нешто после 22 часот, иако викенд и после работно време, службеното возило на јавната установа Дом за стари лица Кирокрстески Платник забележано и фотографирано пред еден од местните штабови на оваа политичка партија. На фотографиите кои на социјалните мрежи за кратко време станаа вирални, се гледа како наводно локални активисти на СДСМ складираат врејки во еден од своите местни штабови, лоциран во централната населба Ѓогдере. Значи во моментов ќе биде снимано комбето од Старски дом како растовара материјал за потребите на СДСМ. Еве комбето од Старски дом. Според информациите до кои дојде Алфа, настанот бил регистриран по предходна дојава. Со цел да дознаеме за што точно станува збор, телефонски го контактиравме и председателот на Обштинската организација на СДСМ, кој е актуелен председател на Обштинскиот совет, а и кандидат за пратеник Милет Алевски. Тој во телефонскиот разговор, помалку нервозно, категорично ги демантираше овие информации, правдајки се дека не видел никакви фотографии, туку само некое видео, кое според него не представувало никаков доказ. Талевски побара да не се наседнувало на вакви шпекулации и дополнително да не се електризирала состојбата, особено од страна на новинарите, како би се овозможили услови за фер и коректна предизборна кампања, ни изјави Талевски. Од друга страна пак од МВР не информираа дека запознати се со случајот и дека по објавата на фотографиите и видеото на социјалните мрежи во координација со основното јавно обвинителство се преземаат мерки за целосно негово расчистување.